Гостивар долги години се соочува со недостаток на простор за сместување на децата во градинките. Оваа година на чекање за прием останале 200 дечиња. За надминување на ваквата состојба на трибината која беше организирана во четвртокот, гостиварци побараа помош и од премиерот Груевски. Тој пак го задолжи министерот за труд и социјална политика Диме Спасов да ја реализира иницијативата. Со ова се согласни од локалната самоуправа. Шефот на кабинетот на градоначалникот Бејта, Башким Хасани, ни потврди дека веќе имале неколку средби со директорката на градинката и било предложено да се направи доградба на постојниот објект. Ние како општина Гостивар сме запознаени со проблемот што вие го потенцирате, дека многу деца од нашиот град немаат можност да се упишат во детскава градинка, веќе ние сме запознаени и од првиот ден ние често сме направиле средби со раководството на градинкава и сме многу заинтересирани за да овој проблем што поскоро да се реши. Во соработка со секторот за урбанизам, веќе од првиот ден ние сме ги гледале можностите било да се доградби или било да се надгради дел од објектот во постоечкава градинка, за да можат сите деца во нашиот град што се заинтересирани да се упишат во детскава градинка, да го можат тоа направат што поскоро. И веќе од нареднава недела имаме сознание дека и екипа од Министерство за труд и социјална политика, значи, ќе биде во нашава општина, за да ги гледаме сите можности што поскоро, значи, овој проблем да се реши. Моментално бараме решение, значи, со доградба, како што потенцирав, или и надградба, и во нареден период да се видат и можностите, значи, за да се гради и нов објект за потребиве на градинкава во Гостивар. Во локалната самоуправа на Гостивар се надеваат дека веќе следната недела комисија од ресорното министерство ќе ги истражи условите за изградба на нова детска установа.